Празникот на градот Виница, Павловден, ќе биде одбележан со повеќе содржини со кои се планирани отворање археолошка поставка, концерт на ансамблот Танец, изложба на фотографии за виничани, како и промоција на првиот фотоводич за општината. Вака конципираната програма за празникот на градот деновиве беше представена во јавноста. Павловденските празнувања започнуваат од утре и во недела со спортски турнири во пинг-понг и баскет, со почеток од 10 часот во спортската сала Кирчо Димитриев. В понеделник, според агендата, празнувањата продолжуваат со отворање на новата археолошка поставка на Музеот Теракота од Виница, како и со концерт на ансамблот за народни песни и игри Танец, кој ќе се одржи пред платото на градскиот плоштад Ангел Винички на 11 јули во 20 часот. Советот на општина Виница ќе одржи свечена седница на која ќе бидат доделени благодарници и парични награди на ученици што освоиле високи места на државни и меѓународни натпревари. Предвидена и хуманитарна павловденска крводарителска акција.